Јас сум порасната во космополитски дух. Мене моите родители ме воспитаа дека сите луѓе сме еднакви во светот и дека ние треба да се обединиме во различностите. А досегашното мое животно искуство ми кажува дека генерално национализмот доаѓа од таму што ние не ги познаваме разликите на другата нација. Значи, не знаеме да ги вреднуваме различните карактеристики што ги има другата нација, а во исто време и немање на никаква желба да се запознаат културните и традиционалните вредности на другата нација. Имајќи предвид дека секоја една индивидуа сама по себе и секоја една нација може бесконечно да расте и да се развива и културолошки, и интелектуално, и духовно, и општествено, ние ќе мора на крајот на краиштата да се обединиме во различностите, затоа што само така ќе можеме да одиме понатака. Национализмот е многу штетен и за едно општество и за секоја индивидуа поединечно, затоа што разбудената национална свест не заслепува и не оневозможува да може да ги согледаме и да ги вреднуваме културните и традиционалните вредности на другата нација. Еден турски автор, воедно и музичар, и поет, а и политички активист, вели: "Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanla sevmekle başlayacak her şey." Тоа во превод би значело дека убавината ќе го спаси светот и сѐ ќе започне со љубов кон човекот. Јас сум подготвена да се обединиме во различностите како човеколюбец, а мислам дека и во нашата република, во нашата земја има многу човеколюбци и дека сме подготвени да се обединиме сите во различностите.